Најнискиот маж во светот е помал од лубеница. Неговиот живот воопшто не е лесен. Според Гинисовата книга на рекорди, 20-годишниот Афшин Есмаил Гадерзадех е прогласен за најнизок маж во светот. Тој е висок 65,24 сантиметри, што е речиси 7 сантиметри понизок од претходниот рекордер Едвард Нинџа Хернандес. Афшин е роден во зафрлено село во Иран и неговиот живот никогаш не бил лесен. Не можејќи да оди на училиште поради неговата висина, се борел со писменоста. Тој е апсолутно воодушевен што неодамна научил да го пишува своето име. Куќата во која живее Гинисовиот рекордер е скромна. Неговото семејство работи напорно, а понекогаш се мачат да обезбедат доволно за нивните животни трошоци, лекови и лекување. Лековите и физичката слабост се главните причини зошто престанал да оди на училиште. Поради нискиот раст, тој не можел да ги следи стапките на својот татко и да работи во градежништвото, а всушност тешко наоѓа било каква работа. Деновите ги поминува главно гледајќи цртани филмови на интернет. Афшин е добар во користењето на својот телефон, но има проблем да го носи. Поради неговата љубезност и отвореност, тој е многу популарен меѓу локалното население. Иако бил прифатен, тој истакнува дека би сакал да живее како другите луѓе, а особено да вози автомобил. Не се движи сам низ селото, секогаш е придружуван од родителите, а понекогаш мора и да го носат.